Па, ова е одличен проект на кој што долго работевме во смисла на негова подготовка, преговори и конечно минатата година се успеа да се затвори све, да се затворат сите отворени прашања и да се започне градбата. И некаде во јуни минатата година започна градбата на овој гасовод, долг 61 километар, кој чини 75 милиони долари, од кои што 15 ги обезбедува Република Македонија од буџетот, а околу 60 се обезбедени со пребивање на клиришкиот долг од поранешниот СССР. Така што се радувам што ова се завршува. Ова е дел од нашиот план за гасификација на Македонија. Оваа траса од Клечовци до Штип веќе следниот месец ќе биде продолжена со траса која што ќе доаѓа од тука од Штип па до Кавадарци. А веќе во септември започнува продолжение од Кавадарци до Прилеп и Битола. И уште еден гасовод, исто така, кој што започнува да се гради во септември, од Скопје кон Тетово и Гостивар. Вкупната должина на овие гасоводи е околу 210 километри и ќе чинат околу 90 милиони евра. Така што станува збор за една сериозна операција која што долго време ја подготвувавме, а сега веќе се изведува за гасификација на Република Македонија, што ќе помогне многу за добивање на една енергетска сигурност на долг рок, намалување на цените, еколошка предност во однос на користење на други енергенси. Така што тоа е одлична работа, а плюс и додека се гради има голем ефект за градежните фирми. На пример, градбата на овој гасовод од Клечовци до Штип имаше ангажирано 400 работници и најголем дел од работите беа изведувани од македонски компании како подизведувачи на главниот изведувач. Така што има економски бенефити додека се гради, а уште поголем економски бенефит кога ќе заврши градбата и кога ќе почне да се користи гасот. Инаку, во тек се и подготовки за секундарна гасификација, тоа значи од овој примарен гасовод да одат делови во градовите, директно во градовите. За овие подготовки се во самиот финиш, очекувам некаде во септември да се објави огласот за Источна Македонија и за Западна Македонија, за Скопскиот регион веќе е објавен, со кој што оној приватен субјект кој што ќе го земе овој тендер, оваа концесија, ќе ги изгради овие приклучоци за градовите и внатре во градовите, значи директно до куќите, становите, индустриските капацитети, и ќе стопанисува со нив одреден број на години, така што тогаш ќе може да ја видат користа од ова и граѓаните и компаниите. Така што ова е една крупна операција, голема операција, скапа операција, меѓутоа долгорочно многу исплатлива и многу, многу значајна за Република Македонија, за нејзините граѓани, за компаниите и за енергетската сигурност и стабилност во иднина.